Одржи 11-та седмица на Советот на општина Струмица. Имавме 37 точки на дневен ред. Сакам да истакнам дека по точката за одлука за измена и допълнување на буџетот на општина Струмица, односно за ребалансот на буџетот, имавме надолга дискусија, можем да кажем и поголема од кога се носи буџетот на општина Струмица. Исто така, советниците од ВМРО ДПМН има дискусија и по кварталниот извештај на општина Струмица. Меѓутоа, прво сакам да истакнам дека основниот буџет, иако имавме ребаланс, останува ист, само имаше пренамена на средствата во програмите на буџетот. Во кварталниот извештај, како што истакна и граничалник на општина Струмица, извршување имаме за првиот квартал 18%. Споредно со другите години, исто така имаме отприлика околу 18%. Тоа е задоволително, што знаеме дека граѓаните на општина Струмица повеќето обврски се ги плаќаат во последниот квартал, па очекуваме дека најмалце буџетот со околу 90% ќе биде извршен на крајот на годината. Општина Струмица продолжи и граничалникот со хуманитарна помош, така дадовме на едно лице и 50.000 хуманитарна помош. Денеска беа на дневен ред и годишните планови за наврватување за сите средни и основни училишта. Исто така беше денеска даден извештајот за работата на јавното предпријатие Паркиралиште и јавното предпријатие за Струмица газ. Видовме дека работат рентабилно и им посакам во едниот период да продолжат така. Мислам дека ова седмица беше многу корисна за граѓаните на општина Струмица, бидејќи граничалник Коста Јаневски убаво и го образложи ребалансот на буџетот на општина Струмица и се надевам дека во наредниот период општина Струмица, како и досега, ќе биде во проекти водечка општина во Република Македонија.